обезправено отпуштени и отстранети од работа, тоа веќе судски се реши, доби судска разрешница, каде што јаска го добив тој случај, значи судот и основниот суд и апелационниот суд наложи да бидам вратен на работно место со сите права и обврски, како да оташ. Меѓутоа, што се случува во меѓувреме? По мој, каде нашиот систем, не го заштитува работникот или вработениот. Се случува во меѓувреме, мојот работодавец, дали получен од некој или не, најсигурно получен од некој, дур беше судскиот процес на апелација, значи, не после стојниот суд, во истата фирма кај што бев работен, како шеф на Менза, во реномирана фирма во Битола, за друг работодавец, изнаемувач на истата Менза, направи систематизација во подружницата, во која направи систематизацијата беше така направена да не постои поке работното место раководител, а не само раководител, туку дека и со систематизацијата, него не му е поке потребно ни едно друго работно место, затоа што има доволен број на работници за се. Што се случува во меѓувреме? Значи, после пресудата од апелационен суд дека треба да ме врати на работно место, тој значи ме враќа на работно место во истата фирма, да, али на работно место помошник во кујна, во Кавадарци, во склоп на една од подружниците на фирмата во која работев, како помошник во кујна, значи фактички три работни места подолу од мојата поранешна функција и со плата дупло помала. Значи, ако тука добивав 24.000, да речеме, нето приход, таму за 12.000 работа. Што се случило истиот ден? Јас во ред дојдов, го прифатив со работно место, ајде да видиме, може ли ќе се поправиме, ќе одиме понатаму, можеме пак да се најдеме на стариот лево, како што викат. Меѓутоа, што се случи, јас од првиот ден, само со валјето што дојдов, тие ми дават истите луѓе со кои порано сум работил и дел од нив може биде една обука кај мене или ме познавале како почитуван шеф во таа и таа фирма, одделница. Иди една од нив или шефот таму ше на кој натистив, извини се, ова твоја работа тука, треба тоа да работиш пред работното место и шо. Ми дава джогер да одам да чистам во подрумот, да джогирам некој си објекти, подои таму стари 40 години, јас работев во супермодерна кујна и ајде кој ќе завршиме тоа надвор, ми изнесла, надвор имаше на ѓубре кој му припаѓа не на мензата само од фени, кој не е чистено 3 месеци и двор околу кај што се фрлани јогурти, цигари, нигари да јас го чистам. И сега не знам што да ви кажам поке што е мобинг или што е расправување на еден работник. Јас ка познавајте и своите работи. Обврски или како шо, му реков се извинувам, не можам денес да го направам тоа, затоа што немам судбитна работна обрема. Каде ја гледате вашата перспектива во Битола? Дали тука планирате да останете или имате други планови? Во Битола не. Не, значи, јас сум бил порано сум живеел на Запад и пробав се да живеам пак во Битола, ама овде нината за моите деца и за мене не ја гледам и ќе се потрудам пак таму некаде да се вратам.